Средното општинско училиште Љупчо Сантов започна со активности во делот на хортикултурно уредување на училишниот двор, во кој учествуваат професорите од гимназијата и учениците во соработка со Општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод. Тек се активностите кои што се одвиваат во школскиот двор на СОУ Љупчо Сантов Кочани, кои што се поврзани со хортикултурното уредување, односно косење на травата, средување на крошните на бујната пролетна вегетација на дрвата, како и рехабилитација на кантите за отпадоци и клупите за седење. Ова ние немаше да можеме да го постигнеме без безрезервна поддршка на Општина Кочани, особено на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани, каде што со нивни човечки ресурси и механизација ни помогнаа да го завршиме овој проект. Ова претставува еден поттик до сите граѓани да учествуваат во вакви акции за расчистување и чување на природата, со што ќе се доби убава и чиста слика на институциите каде што секојдневно поминуваат голем број граѓани и ученици.